Почитувани присутни, добар ден и добре дојдовте на оваа единствена манифестација правење шопска салата за светски рекорд во организација на Факултетот за туризам и бизнис логистика при Универзитетот Гоце Делчев од Штип, Радио Кафе Канал 77 и Сдружение на угостители Штипски еснафи. Ве моламе еден аплауз за сите овие луѓе кои што се овде, за големиот ентузијазам и се разбира за самото давање на уште поголем публицитет на градот Бодисарот. Започнуваме со светскиот рекорд. Намерниците веќе се измерени. Значи имаме домати 130 килограми, краставици 115, пипирки 26,6 килограми, кроми 23, сирење 47, масло и сол по потреба. Го повикувам господинот професор Нако Ташков, кој што е главен виновник за се ова што се случува и за организацијата на четвртиот меѓународен фестивал во готвење и сервирање. Добар ден и честитки за организацијата. Добар ден, добро ве најдов. Штип да се горде за ова манифестација која што организира Факултет за туризам и бизнес логистика при Университет Гоце Делчев. Во соработка со сите наши спонзори, кои што ги имаме, и во соработка со Штипски еснафи, односно гостителите Штип, Радио Кафе, и да дополнам угостинско-туристичката струка од Средното угостинско училиште во Штип Колен Ехтенин. Сакам да бидат добро расположени, добро да се натпреваме во една весела и свежа атмосфера, да Штип поставиме уште еден бренд покрај пастрамалијата, покрај гравот кој што беше светски рекорд, главен виног беше колегата Любчо Гиевски, кој што целокупната работа тога работеше, и сега во соработка и со колегите од комисијата сакаме Штип да го ставиме на прво место под новото уставно име Република Северна Македонија. И пожелувам се најубаво, и времето ќе го мереме, се надевам дека ќе исполниме стандарди и да покажеме дека сепак Штип и Македонија вреди во областта на угостителството и туризмот. Самото отварање на Факултетот за туризам и бизнес логистика значи и Штип да се вметне уште повеќе во туристичката мапа на Република Северна Македонија. Јас да го представам жирито, господин Марк Де Јонг од Белгија, ме молам аплауз. Господин Любчо Јаневски, директор на Агенцијата за промоција и подршка на туризмот. И господин Любчо Гиевски, шеф во хотелот Александар Палас во Скопје. Ние сме подготвени, значи студентите од Факултетот за туризам и бизнес логистика, учениците од Средното училиште Колен Ехтенин и дел од персоналот на Радио Кафе Канал 77 ќе подготвуваат шопската салата за светски рекорд. Ќе имаме над 300 килограми шопска салата. 5 шопска салата за светски рекорд. Еден аплауз за сите учесници, за сите овие млади момци и девојки кои што го бранат овој светски рекорд. Стартот ни беше во 11:40, значи еден час
Помина од како почнавме со подготвувањето на шопската салата за светски рекорд. Господине Нако, како одат досегашните подготовки за овој светски рекорд? Прво сакам да ги поздравам Штипјани, да се гордеат на денешниот настан, бидејќи светот ќе дознае за градот под Исарот. Подготовките одат по предведената динамика, како што еден час сега, и се надеваме дека околу помалку од еден час целокупната работа ќе завршиме и со тоа ќе поставиме еден убав бренд за нашиот град под Исарот. Ова ќе стане традиција следната година повторно, меѓутоа да кажеме дека беа измерени 130 килограми домати, 115 килограми краставици, 26,6 килограми пиперки, кроми 23, сирење 47 килограми и на крајот ќе видиме колку масло имаме потрошено. Да. Сето ова ќе представува една убава работа за нашиот град, за нашиот факултет, за овој објект кој се случува и веќе мора да ви малку да ви кажам дека веќе планот го имаме и за идната година, што ќе спремаме како изненадување за светот. Не за Штипјани, туку за светот. А вчера се одржа надпреварот во готвење и сервирање и што се случуваше во Домот на културата Ато Шопов? Па вчера се случи четвртиот меѓународен гастро надпревар кој предходните три ги одржавме во нашиот наставен центар во Плачковица. Се случи една манифестација кој што Штипјани, тие што беа присутни и сите кои ќе го видат на екраните, тоа представуваше една голема убава манифестација, составена од сите средни угостински училишта во Македонија, факултетите од Македонија, како и меѓународните студенти кои што дојдоа од Република Косово, односно Универзитетот во Урошевац. Тоа беше еден настан кој тешко се повторува во истите рамки да биде. Се надам во иднина ќе биде уште подобар, меѓутоа сепак ги задоволивме сите стандарди за организирање на еден таков убав настан. Да кажеме само дека домакин на ова манифестација е Радио Кафе Канал 77, медиумски партнер е Канал 77. Да слушнеме некој и од жирито. Господинот Лјупчо Гиевски, шеф во хотелот Александар Палас. Добар ден. Добар ден. Поздрав до сите надпреварувачи, гости и мислам дека денот ќе биде успешен. Како се чувствувате во Штип? Па одлично. Ја повтор пат доаѓам во Штип. Прв пат правев ја работев за Гинис. Имам направено граф од 5 тона и 600 кила, срчије во Штип. И ово да сум повтор пат, а во улога на судија. И како до сега? Имате некои забелешки? До сега забелешки нема. Децата одлично работат. Почетокот беше, стартот беше на време. Мислам дека и она време што е ограничено да се постигне, мислам ќе се надмине. Така, од дирекцијата, директорот на Агенцијата за промоција и подршка на туризмот, господинот Лјупчо Јаневски, добро ни дојдовте. Фала, добро најдов, добро ден до сите, поздрав до сите учесници, секако и до слушателите на Канал 77. Како се чувствувате во Штип и се разбира нова прво издание на правење шопска салата за светски рекорд? Ги поздравувам сите учесници, одлична идеја. Ова ќе ја збогати туристичката понуда на градот Штип, секако и ќе ја подигне гастрономијата на едно повисоко ниво. Јас сум сигурен дека низ годините ова ќе стане традиција и се поголем број на туристи ќе го посетуваат градот Штип и источниот секако плански регион и овој дел од Македонија. Ви благодарам. И господин Марк, шеф Марк, како сте? Супер, одлично, да ви кажам право, сум многу горд и чест и задоволство ми беше да бидам денеска тука. Бев и вчера суди на големиот надпревар што се случи во Штип. Прв пат за мене што доаѓам во Штип, многу сум, како да кажам, среќен. На вистина, убав град, убави луѓе, добри ученици. Го покажа нивните вештини. Вчера беше надпревар многу добар, на високо ниво да кажеме. Ајде, имаше неколку, ама тоа е тоа. Тоа е гастрономија, тоа е готвењето. Не можеме сите да бидеме топ, топ, топ. Денеска се трудат, ги гледам, се мачат, се потат. Многу топло е денеска. Ке правиме шопска, фа, ке правиме. Јас лично, јас ги гледам, ги, како да кажам, не ни ги оценувам, ги проверувам. Сигурен сум, оти ке стигнат на време и уште порано што треба. Се гледа, гледате денеска како е амбиентот. Како сте? Да ве слушам малку? Ајде! Тоа е Штип, амбиент. Ајде, продолжете така.
Како ви се допаѓа Штипот оваа перспектива од гледката на Радио Кафе Канал 77? Мислам, оти е најубав поглед што го имате од Штипе и од овде. Све се гледа. Вчера ми беше мерак да отворам, да кажам, прозорот од хотелот, видов еден дел. Овде не треба ни пенџери, ништо. Се гледате, се вртете од секаде, имате убавина. Природата од Македонија е најубавата. Да. Ви благодарам, а ние продолжуваме со подготовката на шопската салата за светски рекорд. Повелете, господин Енако. На крајот мора да се заблагодарам јавно и голем благодарност до нашите спонзори. Оранжериите Еко Оаза, кои што не пратеа со доматите и крставиците, компанијата Зегин со својата млекара во прекрасната Малешевија кој не донираше со Малешевското сирење, пиперките кои што не донира Струмичкиот регион, Кромидот исто така, сето тоа го составиме во еден вкус кој што Македонија ќе представува во иднина во позитивна насока во нашата гастрономија. Благодарност до сите спонзори кои што не пратеа и вчера и денес, се надевам дека до година ќе ги има уште повеќе кои што ќе сака со нас да се дружат и такви прекрасни манифестации да приредуваме под градот на Исарот. Благодарам за сите. А јас да кажам уште една значајна работа, дека овој сад, каде што се подготвува шопската салата, го изработи Тинг Инокс од Кочани, чист инокс по ХАСАП систем. Продолжуваме еден аплауз да ги бодриме учесниците и да го постигнеме светскиот рекорд. Час и 28 минути го направивме светскиот рекорд во правење шопска салата. Еден аплауз. Благодарност до студентите од факултетот за туризам и бизнес логистика при Универзитетот Гоце Делчев од Штип, Средното училиште Колен Ехтенин и Радио Кафе Канал 77 и до професорот Нако Ташков. Честитки. Благодариме многу, да сме живи и здрави, до година одеме на нов предизвик. Колку вкупно килограми имаме овде во овој сад? 347,6 килограми во шопската салата. Шопска салата, која што ќе имате можност сите да ја пробате, ќе биде послужена. Сите повелете на шопската салата, која што ја направивме овде во Радио Кафе Канал 77 за светски рекорд.